Инфраструктурата во Штип во очајна состојба, локалната власт работи малку и споро, обвини денес на прес ВМРО ДПМН. Инфраструктурата во Штип се распаѓа и веќе подолг период не слушаме да се асфалтира или санира некоја улица, или пак да се воведе некоја новина во живењето на граѓаните на општина Штип. Ниту јавните предпријатија, ниту општината се ги вршат своите тековни работи, но и за тоа што го прават им е потребно многу време. Тротоарите се поставуваат и по неколку месеци. Платото пред пензионерски се правеше половина година, а се зголеми и цената на паркингот. Кружниот тек и обиколницата втора година го чекаат светлото на денот. Она пак што е направено според ВМРО или е неквалитетно или е проект на претходната власт. Од друга страна пак, градоначалникот се фали со асфалтирање на дури 1 километар улици, а не дава отчет колкава е дебелината на асфалтот. Се фали со поставување на водовод, а не дава отчет дека се беше претходно подготвено. Од него се чекаше само приклучокот. Обвинувањата од страна на ВМРО ДПМН и градоначалникот Благој Бочварски ги отврли како неосновани и смешни. Според него Штип доживува градежна ренесанса. Само ВМРО ДПМН не гледа како Штип оди напред, како се гради инфраструктура, како уште во зимскиот период од годината, бидејќи се уште сме во зимскиот период, во градот се работи на 14 различни локации. ВМРО ДПМН не гледа дека се гради кружниот тек и обиколницата во градот со многу засилена динамика. Се гради улица во блок 2000, се реконструира игралиштето во блок 70, се гради овој тротоар на излезот од градот, се гради тротоарот на улицата Борис Кидрич, стационарот е веќе во финална фаза и се пушта во употреба, се гради коритото на река Отиња, се гради водоводот во населба Балканска, се гради водоводот, канализацијата и наскоро ќе почнеме со улиците во Сончев град. Се гради улицата на крстосницата на Вита Попјорданова кај градската библиотека. Пристапна патека во училиштето Тоша Арсов, се заменуваат прозорите во Тоша Арсов и можам уште многу да бројам и ќе бројам се додека тие не сватат колку се работи во Штип.